Тоа Господ Бог знае, само ја да ви кажам најчесно. Како до сега се живело, така треба да се продолжи. Никакви промени. Било на кој други простори, само не во Македонија. Забега и Европа со своите вредности. Не можам да пуштам брада и да влезам во женски тоалет. Идемо даваме порака на сите овие што се контравежно во религијата, да ги речеме хомосексуалци или знам како ги навршуваат, но тоа е, како да кажам, законот треба малку да биде поостр према нив. Ние сме да женски машки род е постоел, со векој ќе постои и треба да постои, да се почитува мајка, татко, машко, женско, да се почитуваат и да таков закон во Македонија да не усвојат по никоја цена.